Ja imam ta čest kako Bitolčanec, vaš sograđanin, prv da vi se obratam, da vidam ovde so vas, vo gradot kade živeat luđe koji gi poznavaat vistinskite vrednosti na jedan čovek i kade sekogaš postignatata pobeda na bilo koji izbori je pobeda i na nivo na država. Postoji jedna работа голема. Постои во Република Македонија. Овој наш председател, Ѓорги Иванов, чесен, поштен, си го изработи својот мандат и најнормално му доаѓа време за втор мандат кој треба Република Македонија да иде напред во Европа со него. А не со тој кој му беше, знаете, оној со пурата и вискито и тоа цевката што ја шмрка заедно. И човечки е да се сгреши и да се направи лапсус. И јас сум правил лапсузи во моите обраќања и нема политичар кој што подолго не се занимавал со политика да не направи лапсус. Но едно ќе ги прашам медиумите блиски до СДСМ. Едно ќе го прашаме и против кандидатот Пендаровски. Дали е поголема грешка да направиш вербален лапсус при целодневен умор или е поголема грешка да направиш стратешки пропуст и да ја продадеш пола држава со територијална реорганизација? Немаше да се спроведат проектите во енергетиката, како што е модернизацијата на рек Битола, кој е еден од најголемите инвестициски зафати на оваа влада. Но за тој да се случи, потребно да имате буџет и политики поддржани од председателот. Таа поддршка ја имавте. Како председател работев и ќе работам на отварање нови можности за македонската економија, нови пазари за македонските производи, нови партнерства за македонските бизнисмени. Ќе продолжам да ја промовирам македонската економија, македонските можности и поволностите што ги нудиме. Новите работни места ја движат нашата економија напред. Македонија мора да понуди поголеми можности за оние што вредно работат и што сте подготвени да го користат својот труд, своите вештини и таленти да обезбедат сегашност и иднина на своите семејства. Ќе продолжам да ги поддржувам реформите насочени кон подобрување на образованието. Ќе продолжам и со моите проекти школа на млади лидери и најдобар млад научник. Проекти со кои ги мотивиравме и ги инспириравме младите луѓе да се развиваат и да бидат успешни.